За прв пат на пазарот воведуваме тарифа со неограничен мобилен интернет, Magenta 1 Unlimited. Со оваа тарифа, Magenta 1 пакетот кој го користат повеќе од 100.000 семејства, добива нова дополнителна вредност. За многу кратко време, мобилниот интернет ќе биде достапен и на 5G мрежата на Телеком, која забрзано се гради во овој момент. Ние сме веќе спремни да понудиме 5G услуги и гигабитни брзини и ќе го направиме истото по добивање на одобрението за фреквенции од АЕК. Очекувањата се во првиот квартал на наредната година.